Општина Кочани го приведува кон крај проектот за реконструкција на платото во трговскиот центар. Инсталирањето и пуштањето во употреба на новото осветлување оформи уште една фаза што беше планирана со реконструкцијата на оваа локација во централното градско подрачје. Вградени се лед светилки со ленти на сите скали, поставени се и светилки на подот, како и на парапетните ѕидови. Има рефлектори во зеленилото и осум нови канделабри. Светлината што доаѓа од различни нивоа и страни дава поинаква естетска димензија на една од најпрометните пешачки површини во градот. До крајот на реконструкцијата останува да се постави дел од придружната комунална опрема, односно да се поправат и доуредат детали, со што ќе бидат комплетирани сите активности, информираат од општината. Со реализацијата на овој проект, Кочани добива пристојно урбано место што ќе нуди и повеќе можности за граѓаните. При тоа од општината упатуваат апел сите да се грижиме подеднакво за просторот, да го чуваме и одржуваме. Со проектот за реконструкција на трговскиот центар беше опфатена површина од 2800 метри квадратни, на која поранешните бетонски се заменија со гранитни, нелизгави плочки. Исто така се постави нова атмосферска канализација и урбана опрема, а постојните дрвца се надополнија со 80 нови садници од видот туја. Преостанува на јужната страна од трговскиот центар да се изгради детското игралиште, за кое постапката за избор на изведувач е во тек.